Значи, предходно разговаравме за машкиот ракомет, имавме гостин, Даниел Андоновски беше тој, а сега ќе додадеме нешто за женскиот ракомет, само како информација, бидејќи предходниот викенд настап имаше женскиот суперлигаш Деспина. Деспина постигна лесна победа, можам да кажам, 35 спрема 22 против последно пласираниот тим Кузман Вардар од Скопје во суперлигата група А. Ова екипа Кузман Вардар беше совладана и на гостински терен, кога беше над преварот во првото коло од овој есенски дел, така што Деспин освои на лесен начин 3 бода. Сега на табелата Куманово 24 бода, Чаир 21, Деспина е веднаш за овие подобри досега екипи со 5 победи и 3 пораза, значи 15 бода. Потоа е шампионот Скопје 12, Пелистер има 10, Гевгелија 6, Феникс од Битола 3 бода и Кузман Вардар има 1 освоен бод досега, значи аутсайдер во лигава сепак 1 бод. Ова е групата А, има и група Б. Најдобрите одат понатаму потоа за во борбата за висок пласман за шампионската титула. Во следното коло има тежок натпревар Деспина. Наредниот викенд игра со екипата на Чаир, која рековме е второ пласирана. Чаир од Скопје последниве години важи за една екипа квалитетна со засилувања, така што може да се очекува цврст дуел над преварот против Чаир е во салата Ристески Ричко на 14. ноември. Така е најавено на 14. ноември Деспина против Чаир, да видиме дали Деспина може да се спротистави на ова екипа Чаир, која има еден пораз само од шампионот Куманово. А Куманово нема пораз и предходната сезона цела, а и ова есен во ова надпреварување. Тоа е во врска со женскиот ракомет. Сега сакам да одам со кошарката, и тоа машката кошарка. На наше задоволство, еве, имаме надпревари во кошарката и женска, бидејќи има ново формиран клуб Мега Баскет, но и машката повеќе години наназад од екипата, од клубот Мега Баскет, кој има повеќе категории возрастни, тренирани од Сашо Костовски и неговиот помошник во екипата Мега Баскет, Златко Ристески. Така што на наше задоволство и тука Прилеп партиципира во кошаркарскиот спорт. Мега Баскет во првото коло беше слободен, во второто и третото коло постигна победи, така што тоа е повод во нашето студио да имаме гостин, тоа е Стефан Стеванандžija, капитен на екипата на Мега Баскет. Добро вечер, добро ни дојде во студиото. Добро вечер, добро ве најдов. Ви благодарам за поканата. Еве, гледам првото коло слободно, но второто и третото, две сигурни победи. Што мисли за овие први два меча, ајде, печатоците? Па, првите два надпревари издвоивме лесни победи. Противничките екипи не беа доволно добри, ние имавме многу подобра игра од нив. Првиот напрем против Про Баскет од Кавадарци. Од Кавадарци, а тоа беше на домашен паркет, на домашен терен, да. А сега најпресно викендов гостувавте во Тетово, се очекуваше тежок дуел, меѓутоа
71 спрема 86, 15 разлика. 15 разлика, да. Според мене таа разлика требаше да биде многу поголема поради начинот на игра. И ние исто како што кажавте, очекувавме поголем отпор од противникот, но на крај излезе дека ние сме многу поквалитетна екипа, како во одбраната, така и во нападот. За сето тоа кажува уште и почетокот на надпреварот, каде резултатот беше во првата четвртина 30 спрема 8 за нашата екипа. Дали ова според вашите очекувања две сигурни победи на да. Стартот СМВ? Да. Да. Две сигурни. Тоа го поставам како прашање, бидејќи во предходното првенство ги го погледнав билансот, многу скромен биланс на вашата екипа во втората лига тогаш. Беше бидејќи ова да кажеме за нашите спортски љубители дека е трета лига Б група. Б група, да. Ланската година се сочивме со големи потешкоти, како со корона ситуацијата, исто така имавме и големи потешкоти поради повреди на играчите и немање доволни услови за тренинг и за игра. Во првата полусезона бевме добри, релативно добри, но во втората полусезона изгубивме многу играчи и беше многу тешко да се издвојува победи со во следните надпревари. Рековте многу проблеми и со повреди, со отсутства, но и проблеми за извршување на тие тренинзи, за реализација на тие тренинзи. Што се случуваше? Еве, имав на информација дека само на еден кош се тренираше тогаш. Да, за жал, ситуацијата е малце познато за смешна екипите. Но таква беше ситуацијата и бидејќи мораше да се одржуваат тренинзи во училишни спортски сали. Единствено можевме да тренираме во салата во училиштето Ристе Ристески Ричко, каде што едниот кош беше неактивен и пробувавме некако да ги извршиме тие тренинзи на еден кош. Сега каква е состојбата, дали има битно подобрување? Има битно подобрување, сега имаме и повеќе тренинзи, е по-озбилна работата, имаме повеќе играчи од лани, сега за сега нема никакви повреди, да чукнам во дрво и се надевам дека така ќе продолжи остатокот од сезоната. Значи, по-подготвена екипа и има и помалку повреди, врем така се смета дека и подготвен играч нема ризик од повреди толку колку да. Што е неподготвениот. Да. И оваа сезона сме значително подобро во подобро физичка спремност од лани, така да не се очекуваат многу повреди како минатата година. Какви тренинзи имате? Дали секој ден ги одржувате и каде? Дали имате доволно термини? Тренинзите ги одржуваме во училишната сала на Добро Јовановски, основното училиште во Прилеп. Само во понеделник, денеска имаме слободен ден, а тренинзите ни се од 9 часот секој ден, од вторник до петок. Викендите се резервирани за утакмица. Добро, битно е што имате сега подобри услови и можете да ги реализирате оние сите задачи, сета концепција од стручниот штаб, од еден искусен тренер Сашо Костовски. Колку време со Сашо Костовски и по негов надзор тренираш ти? Јас со тренерот Сашо Костовски се познавам уште од многу одамна, но почетоците на моето играње во македонската лига беа во Скопје. Зошто во Скопје? Затоа што учев средно училиште во Скопје, во спортската гимназија, на одсекот за кошарка. И потоа продолжив на факултетот за физичка култура. Значи се е поврзано со спортот, се е поврзано и образованието, па е да. Сега и занимањето со кошарка. Да. Како помина тие години во Скопје?
беше, концептот на училиштето беше супер замислен. Првата година беше многу добра, но потоа имаше некакви проблеми. Значи не беше доволно организирано како што беше ветено. А во врска со клубовите играв во неколку различни клубови, таму го стекнав сето искуство. Дали кошарка само во клубовите или во училиштето имаше кошарка? Имавме регуларно тренинзи секој ден, од еден до два тренинзи и од училиштето и еден тренинг од клубот. Значи имаше добри услови за тренинг. Значи, живот посветен на кошаркава за мене не е изненадување, бидејќи твојот татко Тони да. Стеван Анджи е познат како една легенда, може би број еден кошаркар, од кога постои кошарката, еден од најистакнатите како име и презиме. Ако се спомне прилепската кошарка, мора да се спомне и неговото име и презиме. Да. Настапуваш и во Скопје, во Алумина, работнички, може би уште во некој клуб. Што имаш ти слушано за него? Може би имаш читано во поранешни вестници, кај што се објавуваше за него? Да, има и посебно книга за прилепската кошарка, каде што е внесен како еден од најдобрите играчи во Прилеп на сите времења. А од други луѓе што имам слушано, сите го кажа исто што го кажавте вие сега, дека тоа е стварно еден од најдобрите играчи, што играл во Прилеп за 11 октомври, исто има играно за Алумина и за Работнички во Скопје. Комплетен играч, играл на сите позиции од плеймейкер до центар. Обично се мислеше дека ако некој прилепченец го побараат во друг град, а особено во Скопје, кој е центар, по сите основи, па и спортски центар, тогаш тоа значи дека е квалитетен играч. Вредност. Така. А особено пак за кошарката, да извоевам бидејќи Прилеп не бил некој кошаркарски град, познат бил фудбалски град претежно, па и ракомета кошарката била некако под овие два спорта. И да, но сепак тоа беше изненадување како излезе еден таков кошаркар како татко ти Тони. Да. Но сепак со состојбата денес и состојбата во минатото кога мојот татко играл во Прилеп, кошаркарската состојба во Прилеп била многу подобра од моменталната сега. Значи нешто неверојатно тоа што и условите би требало наназад, ако се вратиме 30-40 години, тогаш беше Југославија уште како држава. Но ете, нешто некојаш се случува и неверојатно сегашноста, каде што напреднува и технологијата, инфраструктурата, да некој спорт е паднат на пониско ниво во споредба со тоа време. Да, јас мислам дека и заинтересираноста на децата, посебно на младите, е многу помала сега отколку порано. И затоа мислам дека нема доволно деца кои што тренираат овој спорт. Како е можно, и тоа е доста чудно гледано од мој агол, бидејќи порано немаше ни толку и телевизиски преноси, од 20 чекаше да дојде недела па да се види некој кошаркарски пренос од Југословенската прва лига тогашна. А сега и на мобилен телефон можеш да најдеш што сакаш да. Од кошарката и на компјутер, па и на телевизија од тие стотина канали или 70 од сателитската програма. Дали тоа не е доволно за младиве да се заинтересираат да тренираат кошарка? Искрено да ви кажам, не знам. Не е некој предизвик? Не знам. И јас мислам дека кошарката е многу убав спорт и дека не треба само ракометот и фудбалот да бидат предмет на интерес во градов, дека и кошарката има посебно место во спортот. Еве, да ни кажеш како ти почна со кошаркава, дали беше понесен, инспириран од тоа што татко ти бил кошаркар? Па, да. Најпрво јас почнав да играм тенис. Прво тренирав тенис и мојот татко имаше школа за кошарка, па постепено играв и кошарка и така се вроди мојата љубов кон кошарката.
која што пролежи во средното образование, и во високото образование и сега. Се сеќавам кога татко ти беше од тие најмлади години, дека немаше дел од денот тој да не игра кошарка, да, и да не ги собира сите, да, околу, да, него, она улична кошарка, уличен баскет, да, како да наречеме сега, која и веќе и на Олимпијада. Баскетот во Прилеп е популарен веќе одамна, па може да се каже дека е попопуларен и од кошарката. И дури ова кошарка на два коша. Да, додека бев дете, имаше многу деца кои што играја уличен баскет на терените во училиштата. Многу повеќе од сега. Мене ме израдува кај детските куќи поминував, кај она црква што е сега ново изградена, нели има тука два коша на едно, да, игралиште, и тука беа многу собрани млади играчи. И јас добивав печаток дека младите многу ја сакаат кошарката. Но едно е да се игра кошарка на еден кош, да, а сосема друго... Голема е разликата помеѓу уличниот баскет и кошарката во сала на два коша. Но сепак доволно да ги заинтересира прво да почнат со ова улична кошарка, млади. Да. Мене ме изненади, имаше повеќе групи кои чекаа наред. Да. Во тој момент. Јас мислам има и на други места низ градов. Неколку места има во градов кај што се игра кошарка, односно уличен баскет на еден кош. Мислам дека и голем удел во тоа има и помалиот број на кошаркарски школи моментално, затоа што јас паметам кога бев дете имаше неколку школи за кошарка, кои што не беа клубови, само школи за тренинг на деца, од каде што треба да се развие правиот кошаркар. Сега во градов има само две школи. Кошаркарската школа Декса и школата на Мегабаскет. Покрај Мегабаскет само уште една школа? Уште една школа, да. Значи вкупно колку би биле членови во тие школи моментално? Па, не би знаел да ви кажам точно. Околу стотина? Или... Да речем, од прилика. Помалку, помалку од стотина. Таа бројка не е долна за да се развие кошарката понатаму, да обстојува? Па мислам дека не е доволно. Дека треба поголем избор на играчи за да се стесни кругот на селекција. Порано како да се мислеше дека прилепчаниве по природа не се толку високи, за да играат кошарка. Да. А сега како да гледам дека има доста високи млади. Има доста високи млади играчи, но не се доволно заинтересирани за да продолжат во спорт или во кошарка. А како што гледам, повеќето се ориентирани на ракометот. И мислам дека ракометот е многу поразвиен од кошарката во градов. Може би традицијата тука нешто придонесува? Да, апсолутно. Низ чаршија, која се зборува за спорт, претежно или прашуваат, или дискутираат за фудбал, или под реден број два, тема им е ракометот. Кошарката може би ја подзаборавиле, многумина заборавиле дека воопшто и кошарка во Прилеп имало и дека и веќе и сега има. Да. Па јас мислам дека со последното внимание на кошарката беше кога Прилеп се надпреваруваше, се пласираше во прва лига. Сега не сум точно сигурен пред колку години беше тоа. Тоа беше 2009-10-та, тука некаде пред 10-тина години. Да, отприлика пред 10-тина години. И дека после, после таа ера, да ја наречам, на кошарката во Прилеп, дека вниманието е значително намалено кон кошарката. Да, тогаш се донесува доста засилување и од... Засилување од други... Од други клубови, крабови, од, да, од Македонија. Чинам дека и од странство имаше некој. Меѓутоа, тоа беше краткотрајно. Краток период, многу краток период. И не се задржаја во првата лига. Да, штета, ете, проектите кај нас се доста кратко обстојуваат, така беше и тогаш. Да. Еден Ultimate Basket клуб се викаше.
видовме дека дојде МЗТ, Скопје, Работнички, тие најквалитетни клубови, Перистер, тогаш беше доста силен, да. Но се толку кратко траеше, што многу ми не и заборавија дека се случи, да. Кошарка. А имаше и навивачка група која ги подржуваше кошаркариве на Ултимет Баскет. Но... Кошарката зеде замав, но траеше многу кратко. И од тогаш е сето заборавено. Сега да се вратиме на овој денешен момент и клубов кој обстојува. Еве, пред мене е списокот на пријавени играчи и службени лица за Мега Баскет. Значи, гледам дека највозрасен во вашиот состав, Дејан Трајковски, 93-та година роден, значи 28 години. Тој, да, е највозрасниот. Како играчи тој, на која позиција? Дејан е највисок играч во екипата. Колку е висок? Не сум точно сигурен. На 2 метра? Околу 2 метра. Тој ти 2 метра, што значат во кошарка? Многу. И ако метар значат има многу. По 2 метра, а во македонска кошарка? Значат многу, затоа што знаете дека кошарката е игра на високи играчи. Дека има голема предност ако играчот е висок. Но дали 2 метра е во кошарката доволно? Бидејќи гледаме и 2.11, 2.20. Веќе таа граница на височина е поместена нагоре, со сето тоа што идат се повисоки и повисоки играчи, така да и ако следите НБА и Евролига, ќе заприметите дека дури и бековите, и крилните позиции се за некој сантим повисоки од бековите и крилата во минатото. Да, а секако во третава лига 2 метра сепак нешто значи на центарската позиција. Да. Па најмногу затоа што оваа трета лига се води како развојна лига, односно како одскочна даска за младите играчи да стекнат искуство и да го продолжат своето надпреварување во поголемите лиги. Да. Гледам дека Трајковски е 28 годишен. Тука има список, следен е Виктор Стојчевски. 95-та година. Виктор, да. Стојчевски. Виктор Стојчевски се врати оваа година после долга пауза и повторно е во нашиот тим. Тој е искусен играч. Не играш повеќе кошарка, веќе некое време беше посветен на факултетот. Добро. Давид Настески. Давид Настески. Тој е помлад, 2001-ва, оде пишува дека е роден, значи 20 години. 20 години, да. Тој на која позиција? Тој е доста силен. Според висината би требало да игра бек, но игра бек и крило. А понекогаш дури на пост. Понатаму Давор Трајковски има... Давор Трајковски е плеймейкер. 2000-та година роден, 2001-та е Иван Крстески, Давид Петрески, 99-та, тука се некаде овие по возраст, ти си 97-24 годишен. Значи, отприлика еден од повозрастниве, пака во списоку, колко што гледам. Да, да. И не случайно и капитен. Трет по-големи. Кристијан Домлевски, 2003-та, тој е 18 годишен. Да. Има уште неколку на списокот, Марко Абрашевски. Значи, како што доаѓаме надолу по списоков, се помлади, Кирил Јовчевски, Иван Кузмановски, Милан Абрашевски, еве двајца со исто презиме има овде. Браќа се тие двајца. Иво Крстески, и има од 2006-та четворица покрај Иван Кузмановски, уште тројца други, Стефан Јаневски, Златко Марковски и Михаил Костовски, 2006-та, значи тие се многу мали, 15 години. Да, тие си играчи што такмичат и во младинската
екипа во М16 до 16 години. Дали и другиве екипи имаат претежно вакав млади играчи, овие што се во оваа лига? Да, со овие две екипи што се сретнавме во минатите кола, беа исто така претежно млади играчи. Има, може би, тројца до четворица постари и поискусни играчи. Еве, во оваа лига се работнички 2018-та. Да. Лидер сега на табелава. Исто тука е Куманово и Мега Баскет на трето место. Тетова Булс, со кого игравте, исто така 4 бода, меѓутоа од 3 меча. Вие имате да, ние имаме меч помалку. Првото коло бевме слободни. Значи, повеќе екипи со 4 бода, меѓутоа на првите 3 места со по 2 меча, одиграни Работнички, Куманово и Мега Баскет. Дали ова значи, ако по утрото денот се познава, по стартот да се гледаат и овие екипи подобри, дали се тоа Работнички и Куманово вашите најголеми конкуренти? Да. Јас би рекол дека... Ги познаваш играчите нивни? Лично не. И те имаат млади екипи, млади играчи кои што играат со двојна лиценца. Повеќето се тренираат и играат за првите тимови на Работнички и на Куманово. Што значи дека Работнички и Куманово имаат квалитетни играчи и се наши најголеми ривали оваа сезона. Па тие се одамна и кошаркарски центри во Македонија. Да. Односно и како клуб Работнички во Скопје, а и Куманово долги години вади и репрезентативци. Да. Другиве екипи да ги спомниме во лигава, значи Тетова Булс ја кажавме, Ива Баскет. Каква екипа е таа Ива Баскет? Доста необични имиња овде гледаме. Да. Ива Баскет од каде? Таа е скопска екипа, исто така нова екипа. Прва година се надпреварува. Според листата на играчите, мене ми се познати неколку од играчите кои што ми биле мене со играчи во предходните екипи кои што имам играно јас. И мислам дека и тие се добра екипа, но се надевам дека ќе издвоиме лесна победа и против нив. Кога се среќавате со нив? Следното коло играме со Куманово на домашен терен. Значи, дерби надпревар. Дерби надпревар следно коло. И многу, многу важен надпревар. Ако издвојуваме победа, имаме добар замав за понатаму. После нив, следно коло играме со Иба од Скопје на гостински терен. Овде уште да ги кажеме, Дибра... Иглс. Иглс, да, тоа најверојатно од Дебар се тие. Да. Каква екипа имаат во Дебар? Прв пат се среќавам со екипа од Дебар, така да... А добро и во помалите места да има кошаркарски клубови. Да има масовност на кошаркава, да се развива на сите места. Има Албес екипа и таа ништо не кажува вака по името. Албес екипа, тие такмичаа во втора лига пред неколку години. Не сум сигурен, но мислам дека отпаднаа и сега повторно се вратени во трета лига. Про баскет со нив се сретнавте во второто коло, да, од Радовиш. И Ринија Баскет, овде сега, за сега и на последново место, Ринија Баскет. Ринија Баскет се е од Куманово, исто така, многу млада екипа и неискусна. И мислам дека тие се, дека ќе извојуваме најлесна победа против. Имам уште прашање, меѓутоа времето не ни дозволува. Па што на крајот, еве, која е твојата цел во кошаркава? До каде можеш да стигнеш? Мојата цел моментално е да го вратам Прилеп, да го вратиме сите Прилеп заедно на некое ниво на кое што бил во минатото, односно да ја популаризираме кошарката и повторно да имаме екипа во прва лига. Затоа и останувам во Прилеп и се борам веќе 3 години за да оствариме некој поголем успех. Значи сега е
трет ранг на натпреварување, трета лига. Почнуваме од твојата последно. Цел и задача на сите е, и оние што го поддржуваат клубот, со сите сили да се вложат за овој клуб два ранга да се крани, да, да се крени искачи навор. И во на елитно друштво каде што се најквалитетните екипи. Да. И за Прилеп повторно да биде кошаркарски град. Не само фудбалски и ракометарски. Да, но испуштив предходно кога спомнавме дека татко твој е Тони, тој е моментално дали се занимава нешто во кошаркава, дали е... Моментално не. Моментално не. Допред... Дали не е тоа штета голема? Најголемото кошаркарско име да не дава барем совети некаде во некоја школа или еве во клубот. Не. Или нема време? Веќе е откажен од кошарката подолго време. А сигурно совети ти дава тебе? Да. Единствено мене како син. А би било многу добро ако се врати на кошаркарските терени како тренер. Би значело многу да окаже неговото искуство и да не води понатаму. Него многумина го цитира, многумина уште порано. Еве, сега покојниот спортски новинар Драги Башевски, многу пати кога имаше состаноци за спортовите во Прилеп, која ќе се спомнеше кошарката, тој го цитираше и во отсутство не присутен тука Тони, велеше Тони имаше една мисла за стратегијата на кошарката, дека е погрешно да се земаат многу играчи од страна, затоа што тоа ќе даде резултат само на краток рок, а потоа ќе останеме без играчи. Тој се залагаше, барем така велеше спортскиот новинар, дека Тони имаше исправно мислење, се залагаше да имаме собствен кадар, а само на оние позиции каде што е потребно да се земат отстрани. Да, апсолутно се сложувам со тоа мислење и мислам дека неговата теза веќе е испробано од последниот пат кога бевме во прва лига, нели имавме голем број на играчи од страна и како што кажавте тоа беше многу краток период. А за да се задржи една екипа во тој висок ранг, треба и играчите од градот да бидат инволвирани и да бидат на високо ниво со цел да достанеме во таа лига. И кога е наредниот меч дерби во Сокуманово, па публика ако сака да дојде да ме поддржи, да каже. Ги поканувам сите да дојде на следниот надпревар. Точното време не е се уште добијано, но ќе биде во сабота или во недела во салата Добре Ивановски Прилеп. Добро, ние имаме емисија в петок, па в петок ќе ги информираме слушателите и гледачите. Благодарам за гостувањето и во друга прилика пак да се слушнеме, да се видиме. Ви благодарам. Сега одиме малку со музика и веднаш со женска кошарка и фудбал на крајот.